Еден гласач, еден глас. Референдумот представува најзначајна и најраспространета институција на непосредната демократија во светот. Тој е облик на непосредно одлучување на граѓаните за определен правен акт или за донесување на одредена одлука од посебно значење за државата или за локалната заедница. Референдумот е највисока форма на непосредно граѓанско изјаснување. Граѓанинот, гласачот, е во центарот на референдумскиот процес. Од тука првенствено произлегува и посветеноста на Државната изборна комисија за почитување и остварување на правото на гласачот на практикување на непосредната демократија, заснована на почитување на општото, еднакво, непосредно и тајно право на глас. Референдумот во Република Македонија е уставна категорија регулирана со членот 73 од Уставот. Тој е понатаму разработен со Законот за референдум и други облици на непосредно изјаснување на граѓаните. Вашиот несебичен професионален ангажман во работењето на изборните органи е неопходен за зацврстнување на темелите на демократскиот систем во Република Македонија и за спроведување на законит и слободен референдумски процес. Процесот на едукација ќе ви помогне за зајакнување на вашиот професионален ангажман во работењето на изборните органи. Едукацијата е клучен елемент за ваше законито, квалитетно, стручно и навремено исполнување на сите активности кои произлегуваат од надлежностите на вашиот изборен орган. Овој видеоматеријал е изготвен како помошно средство за прирачникот за едукација кој го подготви Државната изборна комисија. Тука се презентирани неколку поважни постапки, а повеќе детали се опишани во прирачникот. Како член на избирачки одбор, вие сте еден од представниците на изборната администрација со кои гласачите ќе имаат непосреден контакт за време на гласањето. Вие сте огледалото на процесот во очите на домашната и меѓународната јавност. Од овие причини, од голема важност е да покажете највисоко ниво на професионализам и интегритет во вашата работа за време на спроведувањето на референдумот. Вашиот ангажман треба да ја обезбеди тајноста на гласањето, но и прецизноста, интегритетот, сигурноста, транспарентноста и мирното одвивање на процесот. Вие, со вашето однесување, треба да придонесете да се задржи високото ниво на доверба. За непочитување на пропишаните процедури предвидени се соодветни санкции, почнувајќи со меркат за отстранување од изборните органи, парични казни и казни затвор за потешки дела на нарушување на тајноста на гласањето во текот на референдумот. Референдумот е транспарентен. Соработка со медиумите, домашни и меѓународни набљудувачи. Представниците на медиумите можат во секое време да го посетат гласачкото место. Домашните и странските акредитирани новинари можат да бидат присутни на гласачкото место се додека трае гласањето. Референдумот можат да го следат акредитирани домашни и меѓународни набљудувачи. Во исто време, Собранието на Република Македонија како овластен предлагач на референдумот има право да назначи и своји овластени представници. За овластените представници и акредитираните набљудувачи од непосредна близина да го следат утврдувањето на идентитетот на гласачите, несметано да ја набљудуваат постапката за гласање без да ја нарушуваат тајноста на гласањето. Единствено не е дозволено да имаат увид во просторот зад гласачките паравани. Овластените представници на Собранието, набљудувачите и гласачите на денот на гласањето на гласачките места не смеат да користат мобилен телефон, апарат или други средства за сликање на гласачкото ливче. Избирачкиот одбор може да го отстрани од гласачкото место секое лице кое не се придржува кон оваа забрана. Активности на еден ден пред референдумот. Еден ден пред референдумот, членовите на избирачкиот одбор се состануваат на гласачкото место за да ги поделат улогите за денот на гласањето, да го уредат гласачкото место и да го примат изборниот материјал. Се препорачува избирачкиот одбор да биде во полн состав и тоа председател на избирачкиот одбор и двајца членови. Во отсуство на председателот на избирачкиот одбор, сите активности ги извршува заменик председателот на избирачкиот одбор. Општинската изборна комисија го известува председателот на избирачкиот одбор за времето на примопредавањето на изборниот материјал. Порано од предвиденото време, целиот состав на избирачкиот одбор се состанува пред гласачкото место и ја средува просторијата.
Отстранете ги рекламните материјали од референдумската кампања во околината на гласачкото место. Процесот на прием на изборниот материјал го надгледуваат овластените представници и акредитираните наблюдувачи, но не учествуваат во него. Обезбедено е присуство и на припадник на полицијата. По приемот на изборниот материјал, членовите на избирачкиот одбор го уредуваат гласачкото место на начин кој во текот на денот на референдумот ќе обезбеди непречено гласање. Во гласачкото место поставете ги гласачките паравани за да се обезбеди тајност и никој да не може да види како гласачот го пополнува гласачкото ливче. Внимавајте постерите со инструкции и насоки да бидат поставени на видливо место. Гласачките ливчиња ги добивате во кочан. Секое гласачко ливче има серијски број. Серијскиот број е испечатен на делот од гласачкото ливче кој останува на кочанот. Проверете го кочанот внимателно. Искористете ги серијските броеви за да проверите колку гласачки ливчиња сте добиле во кочанот. Бројот на гласачки ливчиња мора да се совпаѓа, односно да е ист со бројот на гласачи запишани во изводот од избирачкиот список за соодветното гласачко место. Председателот и другите членови на избирачкиот одбор се договараат за поделба на улогите, односно задачите на денот на гласањето. Улогите на членовите на избирачкиот одбор се следните. Лице кое ракува со УВ ламбата ги проверува документите за лична идентификација и ракува со изводите од избирачкиот список. Лице кое издава гласачки ливчиња и става печат. И лице кое ракува со УВ спрејот и е одговорно за гласачката кутија. Секој од членовите на избирачкиот одбор, покрај основното заложение, врши и други работи кои се неопходни за организирање и непречено спроведување на референдумот. Некои членови на избирачкиот одбор пред денот на референдумот ќе спроведат и гласање на болни и немоćни. Постапка за гласање на болни и немоćни лица и лица во куќен притвор. Веднаш по приемот на изборниот материјал, избирачкиот одбор спроведува постапка која ќе овозможи гласање на болни и немоćни лица. Постапката за гласање на болни и немоćни лица е идентична со постапката за гласање на гласачкото место, со таа разлика што се спроведува во домот на гласачот. Гласање на болни и немоćни лица. Болните и немоćните лица гласаат во својот дом, односно пријавената адреса еден ден пред денот на одржување на референдумот. Општинската изборна комисија доставува до избирачкиот одбор список на болни и немоćни гласачи за кои треба да се спроведе гласање во домашни услови. Задолжително проверете дали гласачите од списокот кој сте го добиле од општинската изборна комисија се запишани во изводот од избирачкиот список на вашето избирачко место. За да го спроведе гласањето на немоćните и болните лица, избирачкиот одбор со себе треба да понесе: број 1 извод од избирачки список, број 2 УВ ламба, број 3 УВ спреј, број 4 печат со број на гласачкото место, број 5 гласачки ливчиња колку што има гласачи на листата добиена од општинската изборна комисија, број 6 празни мали пликови за секој од кинато гласачко ливче по еден плик, број 7 гласачка кутија запечатена со сигурносни ленти, број 8 перниче за отпечаток од прсти во случај некој од гласачите болни или немоćни да е неписмен, и број 9 шаблон за гласање со браева азбука.
Избирачкиот одбор ги посетува домовите на гласачите. При гласањето, избирачкиот одбор ја спроведува целосната постапка за гласање чекор по чекор, при што на гласачот му се обезбедува тајност на гласањето. Ако гласачот кој е на листата на гласање не го пронајдете на пријавената адреса, продолжете со спроведување на гласањето за останатите од листата. Избирачкиот одбор не се враќа во домот на изгласач. Акредитираните наблюдувачи и овластените представници на собранието имаат право да ја следат целата постапка. По враќањето на гласачкото место, кутијата со пликовите во неа, запечатена со сигурносните ленти, се остава на гласачкото место. Пред да го напуштите гласачкото место, доверливиот изборен материјал ставете го во една од прозирните пластични вреќи и на налепницата запишете го бројот на гласачкото место. Прочитајте го бројот на сигурносната лента и запишете го во дневникот. Дневникот ставете го во вреќата. Запечатете со нумерираната сигурносна пластична лента. Во оние гласачки места каде што нема услови изборниот материјал да биде оставен во посебна просторија која може да се заклучи, изборниот материјал задолжително се остава на чување во просторијата на Општинската изборна комисија. Избирачкиот одбор го напушта гласачкото место. Со тоа завршува работата на избирачкиот одбор за тој ден. Избирачкиот одбор работи се додека сите кои се на листата за болни или немоќни не добијат можност да гласаат. Препорачливо е тоа да биде во периодот од 7 до 19 часот. Ден на референдум. Подготовки пред да почне гласањето. На денот на референдумот, сите членови на избирачкиот одбор пристигнуваат пред гласачкото место во 6 часот. Ако некој член на избирачкиот одбор е отсутен, председателот ја известува Општинската изборна комисија. Избирачкиот одбор врши увид во просторијата и го пополнува записникот образец број 15. Право да присуствуваат на примопредавањето на изборниот материјал имаат овластените представници на Собранието на Република Македонија, акредитираните наблюдувачи и новинарите. За овластените представници и акредитираните наблюдувачи обезбедете позиција од која ќе имаат целосна прегледност на целокупниот процес. Доколку избирачкиот одбор претходниот ден спровел гласање во домовите на болни и немотни лица или лица во куќен притвор, се отвораат запечатените пликови со гласачки ливчиња. Председателот на избирачкиот одбор ги покажува празните гласачки кутии и броевите на нумерираните сигурносни пластични ленти. Се запечатува гласачката кутија со сигурносни ленти. Броевите на сигурносните ленти се запишуваат во дневникот за евиденција на настани. Без да може да се види за кого е гласано, едно по едно ливчињата се спуштаат во соодветната кутија. Бројот на овие гласачки ливчиња се запишува во записникот број 16. Присутни се сите членови на избирачкиот одбор, овластен представник од Собранието на Република Македонија, доколку го има, домашни и странски акредитирани наблюдувачи и новинари. Гласачкото место се отвара во 7 часот. Времето на отворањето на гласачкото место се внесува во записникот образец број 16 и во дневникот за евиденција на настани. Постапка за правилно гласање. Право на глас имаат само граѓани кои се запишани во избирачкиот список и поседуваат важечки документи за лична идентификација, а тоа се лична карта и пасош. Членот на избирачкиот одбор, задолжен за ракување со UV ламба, го проверува десниот палец на гласачот.
Членот на избирачкиот одбор кој го дава гласачкото ливче става печат на предвиденото место за тоа, го откинува редоследно од кочанот и ги потсетува граѓаните за правилната постапка за гласање. Членот на избирачкиот одбор задолжен за UV спреј го прска десниот палец на гласачот. Членот на избирачкиот одбор задолжен за кутијата за гласање внимава да се обезбеди тајноста на гласањето. За цело време на гласањето тој седи блиску до кутијата за гласање. За време на гласањето избирачкиот одбор треба на гласачот да му обезбеди да биде сам зад гласачкиот параван. Се забранува фотографирање на гласачкото ливче со мобилен телефон или фотоапарат. Гласачкото ливче треба да биде правилно пребиткано. Овластените представници и нављудувачи го следат процесот, но никако не смеат да го попречуваат гласањето. Гласачот не смее безпотребно да се задржува во гласачкото место повеќе од потребното време за гласање. Избирачкиот одбор се грижи за одржување на редот и мирот во гласачкото место. Ако има потреба, избирачкиот одбор може да побара помош од полицијата за воспоставување ред на гласачкото место. Специфични ситуации при гласањето. На денот на референдумот може да се појават и одредени специфични ситуации и избирачкиот одбор треба да биде подготвен да се справи со истите. Право на глас има секое лице кое е запишано во изводот или посебниот извод од избирачкиот список и поседува важечка лична карта или пасош. Никакви други документи не смеат да се прифатат за утврдување на идентитетот на гласачот, како што се возачка дозвола, здравствена книшка, ученичка и студентска легитимација, ученичка книшка, индекс и слично. Не може да гласа лице кое не се наоѓа на изводот од избирачкиот список, не поседува соодветен документ за идентификација, веќе е обележан со UV спреј за обележување на гласачи, ќе одбија да се потпише во изводот од избирачкиот список, не дозволува да биде обележан со UV спреј за обележување на гласачи, одбива да земе некој од гласачките ливчиња. Гласачот не е запишан во избирачкиот список. Доколку гласачот не е запишан во изводот од избирачкиот список, упатете го гласачот во подрачната канцеларија на Државната изборна комисија или на електронскиот избирачки список за да се информира на кое избирачко место е запишан. Гласање на лица на кои им е потребна помош при гласањето. Гласање на лица со физичка попреченост. На лицата со физичка попреченост кои не можат да влезат, односно да пристапат во гласачкото место, избирачкиот одбор е должен да им овозможи пристап во гласачкото место за да можат да го остварат своето право на глас. Доколку лицето со физичка попреченост со себе не довело придружник кој ќе му помогне да пристапи во гласачкото место, избирачкиот одбор е должен од гласачите кои во тој момент се затекнале на гласачкото место да определи лица кои ќе му помогнат да влезе и пристапи во гласачкото место за да го оствари своето право на глас. Гласање на слепи лица и лица со оштетен вид со помош на шаблон со Браева азбука. На секое гласачко место ќе биде доставен и по еден шаблон за гласање на Браева азбука. Доколку гласачот е слеп, избирачкиот одбор ќе му го понуди шаблонот за гласање. Гласачот може да го искористи доколку ја познава Браевата азбука. По користењето, гласачот го враќа шаблонот на избирачкиот одбор.
гласање на неписмени лица. Неписмените лица на местото за потпис во избирачкиот список ставаат отпечаток од десен показалец. Овие лица имаат право на помошник при гласањето. Лицето кое помага го пополнува гласачкото ливче во име на гласачот само во случај кога гласачот е слеп или е со оштетен вид, а при тоа не го користи правото да гласа со шаблонот со Браева азбука, или има телесна попреченост заради кој не може сам да го пополни гласачкото ливче. Доколку гласачот со себе не повикал лице кое ќе му помогне при гласањето, тогаш избирачкиот одбор од присутните гласачи на гласачкото место ќе определи лице кое ќе му помогне. Лицето кое помага во никој случај не смее да биде член на избирачкиот одбор, овластен представник на собранието или некој од наблюдувачите. Едно лице може да помогне само на двајца гласачи на кои им е потребна помош. Зад параванот, лицето кое помага го чита прашањето и двата понудени одговори и потоа го напушта параванот, овозможувајќи му на неписменото лице самостојно и во тајност да го обележи гласачкото ливче. Забрането е едно лице да гласа за друго лице. Препознавање и спречување на групно гласање. Секој гласач гласа самостојно зад параванот. За демократски референдум, еден од главните принципи кои мора да се почитува е еден гласач, еден глас. Обврска на избирачкиот одбор е во целост да ја спроведе оваа одредба. Во ниеден случај не е дозволено повеќе гласачи да се најдат зад параванот во исто време, без разлика дали се од исто семејство. Семејното и групното гласање, како и гласањето во име на друг, во Република Македонија се забранети. Согласно изборниот законник, групното гласање представува основ за поништување на гласањето на гласачкото место. Ваша обврска како избирачки одбор е: прво, да го спречите секој обид за групно гласање и второ, секој обид за групно гласање да го евидентирате во дневникот за евиденција на настани. Забраната за групно гласање и гласање во име на друг се однесува на забрането е двајца или повеќе гласачи, без разлика дали се членови на исто семејство, да гласаат заедно зад гласачкиот параван. Во случај на обид за групно гласање, вие, членовите на избирачкиот одбор, имате обврска да го спречите обидот. При обидот за семејно или групно гласање, членот на избирачкиот одбор, задолжен за гласачката кутија, постапува во насока да го спречи истото. Поднесување приговори од гласачите. Секој гласач има право до Државната изборна комисија да поднесе приговор за заштита на личното избирачко право и приговор поради неправилности во постапката за гласање, сумирање и утврдување на резултатите од гласањето. Секој граѓанин има право да побара од избирачкиот одбор да внесе забелешка во дневникот за евиденција на настани поради неправилност во постапката за гласање, сумирање и утврдување на резултатите на гласачкото место каде бил присутен и е запишан во изводот од избирачкиот список за гласање. Избирачкиот одбор е должен на секој гласач кој ќе се обрати со намера да поднесе приговор да му издаде образец број 23А за приговор за заштита на личното избирачко право, односно 23Б поради неправилности во постапката за гласање, сумирање и утврдување на резултатите од гласањето, на кој ќе го поднесе приговорот или да го упати да го пополни електронскиот формулар на приговорот на веб страницата www.prigovori.sec.mk. За поднесените приговори на образец во хартиена форма, избирачкиот одбор веднаш ќе ја извести Општинската изборна комисија за да ги подигне приговорите. Затворање на гласачкото место. Гласачкото место се затвора во 19 часот. На гласачите кои во 19 часот се затекнале во објектот во кој се гласа, избирачкиот одбор ќе им овозможи да гласаат. Во 19 часот, членот на избирачкиот одбор кој работи со УВ ламбата ќе застане на крајот на редот од гласачите кои се затекнале во објектот. При тоа не дозволува други гласачи кои дополнително ќе дојдат после 19 часот да гласаат.
Кога и последниот гласач од редот ќе гласа, само овластените лица можат да останат на гласачкото место. Во случај на прекин на гласањето, доколку гласањето е прекинато пократко од 1 час, завршува во 19 часот и не се продолжува. Доколку гласањето е прекинато повеќе од 1 час, а помалку од 3 часа, се продолжува по 19 часот за онолку колку што траел прекинот. Доколку гласањето е прекинато подолго од 3 часа, гласањето се прекинува и не продолжува тој ден. Броење и сумирање на резултатите. По затворањето на гласачкото место се пристапува кон броење на гласовите и сумирање на резултатите. При тоа не е дозволено присуство на неовластени лица. Ако некој од присутните го напушти гласачкото место, нема да му се дозволи да се врати. На неупотребените гласачки ливчиња по пребројувањето им се кине долниот десен агол. Со ждрепка определете еден член од избирачкиот одбор кој ќе ги вади ливчињата од гласачката кутија. Проверете ги броевите на сигурносните ленти дали соодветствуваат со оние запишани во дневникот при отворање на гласачкото место. Избирачкиот одбор ги пребројува потписите и отпечатоците од прст од гласачите во изводот и во посебниот извод од избирачкиот список. На овој начин се определува вкупниот број на гласачи кои гласале. Председателот на избирачкиот одбор го покажува ливчето на сите присутни. Важечко е ливчето на кое со хемиско пенкало во сина боја е заокружен само еден од понудените одговори на референдумското прашање. Сите гласачки ливчиња обележани на поинаков начин се неважечки. Непополнетите ливчиња прецртајте ги по целата должина со една линија. Потоа ставете ги во купчето со неважечки ливчиња. Пристапете кон броење на важечките ливчиња. Преброените ливчиња спакувајте ги во посебните пликови, а резултатите запишете ги во записникот број 16. Доколку по завршеното броење бројките на добиени и искористени гласачки ливчиња не се согласуваат, пристапете кон повторно броење. Исправка на погрешно внесени податоци во записникот. Доколку по некоја случајност во записникот се внесени погрешни податоци, избирачкиот одбор е должен да внесе исправка. Со коса црта прецртајте го погрешниот податок, но така да остане видлив. До него внесете го точниот податок. Ставете печат и подпис од председателот на избирачкиот одбор. Повеќе детали за начинот на пополнување на записникот број 16 има во прирачникот и во посебен видеоклип Пополнување записник број 16. Постапка за внесување на забелешки од овластените представници и акредитираните набљудувачи. Секој овластен представник на собранието има право да внесе забелешка во записникот од гласачкото место. Секој акредитиран набљудувач има право да внесе забелешка во дневникот за евиденција на настани. Доколку овластените представници на собранието во текот на гласањето забележат нерегуларности или кршење на изборната процедура, имаат право да побараат од председателот на избирачкиот одбор да стават забелешка во записникот. Доколку акредитираните набљудувачи во текот на гласањето забележат нерегуларности или кршење на изборната процедура, имаат право да побараат од председателот на избирачкиот одбор да стават забелешка во дневникот за евиденција на настани. Забелешките ги внесува председателот или неговиот заменик. По завршувањето на гласањето, забелешките се внесуваат во записникот од гласачкото место. Финални активности на гласачкото место. Пакување на гласачкиот материјал. Почнете со пакување на материјалот од спроведениот референдум. Во прозирната пластична вреќа за транспорт на доверлив материјал, на која е ставена лепенка со бројот на избирачкото место, се пакува. Запечатениот плик во кој претходно се ставени употребените гласачки ливчиња, важечки и неважечки гласачки ливчиња. Запечатениот плик со неискористени гласачки ливчиња и кочанот од употребените гласачки ливчиња, запечатениот плик со дневникот за евиденција на настани.
Изводот од избирачкиот список се става во посебен плик кој не се пакува внатре во верките и се предава на рака на претседателот на Општинската изборна комисија. Во прозивната вреќа на која нема налепница се пакува недоверливиот изборен материјал. Откако ќе го подпишете записникот број 16, избирачкиот одбор ги пополнува и подпишува карбонизираните копии од образецот број 16. На видно место на објектот каде е сместено гласачкото место се истакнува, односно лепи, една пополнета карбонизирана копија од табеларниот дел на секој од образците број 16. Оригиналниот записник од сумирањето на резултатите, образец број 16, записникот за предавање на изборниот материјал, образец број 20, печатот со бројот на гласачкото место, УВ-ламбата и УВ-спреот за обележување на гласачите не се пакуваат во вреќата со гласачкиот материјал. Оригиналниот записник од сумирањето на резултатите, образец број 16 и записникот за предавање на изборниот материјал, образец број 20, се предаваат на рака на претседателот на Општинската изборна комисија. Гласачката кутија, УВ-ламбата и печатот со број на гласачкото место се предаваат на рака на овластеното лице од Општинската изборна комисија. За повеќе информации, погледнете го прирачникот на Државната изборна комисија. Следете ги информациите на интернет страницата www.sec.mk. Само доследно и целосно спроведување на пропишаните процедури за гласање придонесува за слободно и демократско граѓанско изјаснување на референдум.